Со бетонирањето на краци од повеќе улици, граѓаните од штипската населба Каваклија, конечно, по години очекување, ги добиваат основните комунални услови за домување. Увид во активностите и средба со жителите денеска реализира градоначалникот Иван Јорданов. Очекувам до крајот на овој месец проблемот со водоснабдувањето, бетонирањето на краците до нивните домови и уличното осветлување да бидат завршени и практично да се овозможат соодветни услови за домување на овој дел од градот, со оглед на тоа што станува збор за еден тешко пристапен терен, моравме да се ориентираме на бетонирање на краците. Вкупната инвестиција која што ќе биде вложена во оваа населба за создавање на соодветни услови за домување е 1 милион денари, кои што се пари од буџетот на општина Штип, од парите на граѓаните. За она што се чекаше со години наред, граѓаните видно задоволни. За нас добродојде. После 20 години да се прави тука нешто убаво. Од убаво, поубаво не може да биде. Благодарение на градоначалникот и неговата екипа. Ово е за нас ептен злато. Убаво, благодарение на градоначалникот и други работи. До сега немаме патишта, ни еден градоначалник не ни направи. Али овај стварно ни направи и благодарение на него. Господ дај се жив и здрав да биде и иднината пат да ни биде градоначалник. До крајот на оваа година, доколку временските услови дозволат, слични активности ќе се реализираат и во други населби, особено кога во прашање се барањата на граѓаните за пристоен урбан живот, напомена Јорданов.